Аналитичките податоци за издадени патни налози и покана за наплата на глоба потврдува дека гостиварци не водат доволно грижа за местото каде ги паркираат своите возила. Минатата година, службениците од Гостиварското одделение за безбедност на патниот сообраќај изготвиле и врачиле 195 патни налози и 80 покани за наплата на глоба заради неправилно паркирање. Од полицијата потсетуваат дека глобите за овој вид прекршоци се движат од 35 до 250 евра, зависно од тоа кога и каде е сторен прекршокот. Заради неправилно паркирање лани од пајак возилото биле подигнати и транспортирани 985 погрешно паркирани возила. Во изминатите три месеци од годинава, вкупниот број поднесоци за погрешно паркирање изнесува 359, додека 220 возила биле отстранети. Најголемиот број од прекршоците минатата и оваа година регистрирани се на улиците Браќа Ѓиновски, Борис Кидрич, Гоце Делчев, ЈНА и на други локации во Гостивар. Секторот за внатрешни работи Тетово и Гостиварското одделение за безбедност на патниот сообраќај и наредниот период засилено ќе го контролираат паркирањето во градот и ќе преземат адекватни мерки за санкционирање на прекршителите.